Транзитната планета Јупитер преку вашата четврта астролошка куќа во знакот Лав. Од 30 јуни 2026 година до 26 јули 2027 година ќе патува Јупитер преку вашата четврта астролошка куќа во знакот Лав. Сакам да потенцирам дека астролошките куќи ги толкувам како едни цели астролошки куќи. Секогаш кога Јупитер ќе патува преку една астролошка куќа, Јупитер ни нуди среќа, радост, благословие, оптимизмос. Јупитер ни отвара можности за нешто ново, шанси за нешто ново. Јупитер пред се ни ја носи смислата во нашиот живот. Јупитер преку вашата четврта астролошка куќа ви нуди можност и шанса за пронаоѓање на еден нов дом, за еден нов луксузен дом. Исто така, нуди шанса и можност за зголемување на вашето семејство. Значи, вие со Јупитер преку вашата четврта астролошка куќа ќе ја пронајдете таа смисла, таа среќа во вашиот дом, во вашето семејство. Јупитер истовремено ви нуди шанса за еден подобар контакт со еден од вашите родители, а тоа е со вашиот татко. И пред се не ги заборавајте вашите предци, вашите корени, затоа што тука се крие најголемото богатство. Јас ви посакувам со овој транзит на Јупитер преку вашата четврта астролошка куќа голем успех, голема среќа и се гледаме и се слушаме до скоро.